24-годишен веничанец синоќа го загуби животот во сообраќајка што се случи на влезот од кочени од правец на Виница во близина на приградската населба Ризари. Во критичниот момент Дејан С, управувајќи го својот автомобил марка Голф, од засега непознати причини бил силно удрен од автомобил марка Мерцедес, управуван од 32-годишен граѓанин на Кочани. Од целината на ударот обете возила излетеле од патот што било кобно по животот на виничанецот. Експресно реагирала службата на брза помош од Кочани во спасување на повредените, но за жал кај виничанецот констатирале смрт, а другиот возач се здобил со тешки телесни повреди и хоспитализиране во Кочанската болница. Увид на местото на несреќата извршил јавен обвинител и екипа од полициски службеници од полициската станица Кочани. Се работи на утврдување на причините за настанатата незгода. За помалку од 2 месеци оваа е втора сообраќајна несреќа во Кочанско со човечка жртва.